Поради оштетување и прокиснување на покривот, повлечена е галеријата на икони од Музеот на Македонија, потврдуваат за Алфа од Националната установа. Симболот на музеот, кој претставуваше јадро од најстарите, најтипичните и најпрепознатливите примери на средновековната уметност, биле на сигурно, односно сместени во депо. И таму ќе останат сѐ додека не се создадат добри услови за тие да се изложат. Станува збор за иконата на Света Богородица од Игритија, насликана во првата половина од 16-тиот век. Потоа иконата на Исус Христос Спасител Живодавец од 1349 година, како и познатата икона на Света Богородица Пелагонитиса од 1422 година. Ова е уште една од низата институции кои имаат проблем со временските услови. Директорот на Музеот на Македонија за Алфа рече дека објектот ќе се реновирал, меѓутоа, како што најави, веќе од текот на следната година. Претходно разговаравме со директорот на Музеот на Македонија Илија Цурев, кој не прими во неговата канцеларија, но не сакаше да даде изјава пред камера. Сепак испрати писмен став до Алфа, во кој пишува дека била започната постапка за решавање на овој проблем. Со оглед на тоа што музеот е во процес на комплетна реконструкција која ќе започне во 2023-та, почнати се припремите за прибирање и обезбедување на музејските предмети кои се изложени на вториот спрат. Заради тоа што музеот е со голема квадратура, работите ќе започнат со одредени приоритети и распоред, за да не се доведе во ситуација на комплетно затворање, односно во одредени периоди при реконструкцијата делови од зградата ќе бидат затворени. Сега посетителите имаат можност да видат само еден дел од изложените дела, но само оние на првиот кат, зашто влезот од вториот кат е привремено затворен поради оштетените простории.